Во кварталниот извештај, заклучно со 31 декември, Општина Виница годината ја заокружи со реализација на вкупните приходи во висина од 103 929 243 денари или 95,37% во однос на планираниот, најголема во последните 10 години. Со мнозинска поддршка и со повеќе забелешки од опозицијата, истиот беше усвоен на денешната 29-та седница. Советниците ги поддржаа апликациите за два проекти до Бирото за регионален развој, изградба на водоводна мрежа во село Блатец и изградба на улица во село Лаки. За едниот проект Блатец, кој е во вредност од 1 523 480 денари, општината обезбедува кофинансирање во висина од 50% од вредноста на проектот, додека за другиот проект, кој е во вредност од 4 108 146 денари, општината треба да кофинансира 25% од вкупната вредност. Советот ја изгласа новата одлука за организација, делокруг и начин на извршување на задачите на општинската администрација во општина Виница, со која одлука треба да стартува и новата систематизација на работните места. Со одлуки на Советот се направија и одредени измени во статутот на Музеот Теракота, со кои сите членови на управниот одбор, и внатрешни и надворешни, ќе добиваат соодветен надомест. Советот одобри 1 236 000 денари за реализација на програмата за спроведување на општи мерки за заштита на населението од заразни болести во 2020 година, од кои 96 000 денари за испитување на мостри од вода во градот и населените места, 180 000 денари за општа дератизација и 960 000 денари за уништување на комарци. Во 2019 година, Територијалната противпожарна единица Виница имала вкупно 106 интервенции, од кои најголем дел, 89, биле предизвикани од човечко невнимание, 11 настанале од краток спој на електрична енергија, а имаат и седум технички интервенции. Пожарникарите минатата година учествувале со 69 интервенции на отворен простор, запалени земјоделски површини, пасишта, депонии, шумски комплекси, со кои била зафатена површина од 123,8 хектари, од кои 15 хектари е шума, а споредбено со 2018-та, 31,9 хектари, овие пожари повеќекратно се проширени. На денешната седница на дневен ред се најдоа извештаите за работата на Домот на културата, Музеот Теракота, како и јавното претпријатие Кале од Блатец.